Именно вчера во Луксембург се потврди она што сите го знаевме, додуша некој порано, а некој подоцна, а тоа е дека Македонија со Заев, Димитров, Османи и Шетининска, за жал и овој јуни, не доби датум за почеток на преговори за членство во Европската Унија. Како тргнале, и ако вака продолжат да работат, односно да не работат и да блескаат како што самите велат, и следен јуни ќе дојде, а датум за почеток на преговори нема да има. Значи, внимавајте, зборуваме за датум за почеток на преговори, а не за членство во Европската Унија. Па колку ли не ги бива што Европската Унија не сака да даде зелено светло ни за почеток на преговори? Која е таа неспособност? Наистина е поразително ова се гледа. Дојдоа на власт со големи очекувања и ветувања дека преговорите ќе почнат во јуни 2018 година. После дебаклот кој што им се случи лани, со нереализацијата на планот кој што самите го создадоа 369, да подсетам, реализираа само 42% од истиот, минатата година кажаа дека датум за преговори има и тоа е јуни 2019 година. Еве го јуни дојде и видовме дека датум за преговори немало. Сега велат готово е за октомври. Па јавно прашуваме, каква е гаранцијата за октомври? Затоа што во заклучоците на Советот пишува дека не подоцна од октомври ќе се донесе одлука, но не пишува каква. Која е гаранцијата дека во октомври ќе се донесе одлука за почеток на преговори и дека истите ќе почнат до крајот на годината како што ветуваат од владата? Таква нема, затоа што сите знаат дека и Заев и владата се неспособни да испорачаат реформи. Прашањето е едноставно. Како да сака било која голема европска држава да ве види во исто друштво со нив, кога гледа дека корупцијата цвета, економијата оди надолу, а начинот на кој што се обидувате да се одржите на власт е крајно недемократски, со политички притисоци и желба за затварање на политичкиот противник. Начинот на кој што сакате да се одржите на власт е со тоа ние сме добри, сите останати се криви. Па изминативе недели имавме тирада напади кон канцларката Меркел, а еве денес гледаме од советници, официјални советници на премиерот Заев, напади и кон Европскиот совет. Како да сакате да ве видат во исто друштво со уништено здравство, во кое што однапред се знае кој и како ќе ги добива тендерите? Како сакате да ве видат во исто друштво, кога дрога има по улиците како никогаш порано? Како да ве видат во исто друштво, кога економијата се сведува на она народната, јас и брат ми, и плюс по некој братучет? И многу други како? Од оваа перспектива можам да кажам дека ВМРО-ДПМН се постави крајно конструктивно и патриотски поднос на ова прашање. За се што бевме консултирани, дадовме придонес. Во јавноста секогаш ги изнесувавме информациите до кои што доаѓаме, а тоа е дека ако нема реформи и оваа година нема да има датум, за жал како што се случи. Лобиравме таму каде што можевме, за разлика од СДСМ која што кога беше опозиција, буквално секој петок праќаше циркуларни мејлови до сите до кои што можат да стигнат критикувајќи ја и кодошејќи ја државата. Ние како ВМРО-ДПМН сакаме Македонија да оди напред. Тоа е добро за сите граѓани. И затоа сесрно, наместо да ја користиме ситуацијава за дневно политички поени, јавно понудивме да се формираат работни групи помеѓу ВМРО-ДПМН и владата кои што ќе работат на реформите кои што Европската Унија ги бара. За жал, до овој момент, на понудата која што пред 2 недели ја изнесе претседателот на партијата, се уште немаме одговор. Таков одговор нема. Предпоставувам нема затоа што ги јаде ароганцијата и самомедисаноста. Затоа што сами не знаат и не сакаат, а од други помош не примаат. Па еве јавно се прашуваме, дали можеби на СДСМ и Заев им одговара да нема датум за почеток на преговори? Дали можеби не сакаат да бидат контролирани од Европската Унија? Зашто кога ќе почнат преговорите, тендерите нема можат така лесно да се местат и бизнисот да цвета. Не смее да се губи повеќе време.
Веднаш треба да се направи план за реформи и работа, за големи промени. ВМРО-ДПМН стои на располагање да помогне со сиот свој експертски потенцијал и бројните контакти кои што ги имаме. Сакаме да помогнеме за да биде добро за Македонија. Но да бидам искрен, не верувам дека Заев, Шехеринска, Османи, Димитров и останатите тоа знаат и можат да го направат. Немаат ни волја, ни знаење и затоа во овој момент оставките се најмалце што можат да направат.